Бирократите во македонската култура кои во ресорното министерство управуваат со народните пари, небарем споседнати во накривени фотељи, предизвикаа уште еден невиден скандал со меѓународна димензија. За нивната лимитирачка диоптрија или кусогледост, интернационалниот фестивал Актерот на Европа, што скоро две децении опстојува во Преспа, годинава стана невидлив и го оставија без ниту еден денар. Токму поради тоа и поради 18-годишниот континуитет, годинешното 19-то издание ќе се одржи од вечерва и ќе трае до 11 јули во онлайн издание. Во ризницата на бројните добитници на големото признание Актер на Европа, како Љуба Тадиќ од Србија, Јонка Рамитру од Романија, Милена Зупанчиќ од Словенија, Ана Петерсон од Шведска, Раде Шербеџи од Хрватска, Брус Мајерс од Велика Британија и уште многу големи имиња вградени во европската меморија, годинашен лауреат е словачкиот актер Милан Кнашко, значајно име во својата држава, но и во Европа. Mais je me suis permis de vous dire bonjour dans ma langue maternelle. За мене, кога разбрав дека сум прогласен за актер на Европа, тоа беше една голема мистерија. Си реков, јас знам дека сум најдобар актер во Европа, но од каде знаат во Македонија и на овој фестивал, тоа е голема мистерија. Кога длабоко размислив и кога видов колку големи актери учествувале, си реков, каков е тој миг што судбината ми го додели да бидам заедно со уметнички имиња од цел европски континент. Et maintenant, je vais commencer, je vais Во официјалната фестивалска конкуренција, меѓу другите, ќе бидат прикажани сценски остварувања од повеќе европски држави и од регионот: Сонот на Хамлет во изведба на Ментор Зумберај од Косово, Тобелија од Љубљанскиот танцувачки театар, Писмо од непознатата жена на Штефан Цвајг, Дорунтина претстава од Тирана, а во чест на наградените ќе биде изведена претставата Грабнувањето на Елена од ланската лауреатка Лука Чедрола. Заради запрепастувачкиот ждановистички однос на бирократите во ресорот култура, како потсетник, фестивалот започна во 2003 година, кога Европскиот парламент Преспанското езеро го прогласи за меѓународен европски парк во ова балканско тромеѓе. Фестивалот со над 200 библиографски единици е валоризиран како врвен културен настан во Фигаро, Монт и Гардијан, наспроти нашата кусогледост и беден дух.